Вработениот во МНФ кој беше нападнат во инцидентот кој пред три дена се случи во кулата за контрола за летање, бил приведен вчера на граничниот премин Долно Блаце, на излез од Македонија. Причина за приведувањето на 39-годишниот БП, како што дознава Канал 5, е поради тоа што тој немал дадено исказ во обвинителството за физичкиот напад врз него. Информациите за преведувањето ги има и во билтенот на МВР. На 6.1.2024, во 20 часот и 10 минути, на граничниот премин Долно Блаце, на излез од државата, бил лишен од слобода ПБ-39 од Скопје. Имено, при извршена пасошка контрола и проверка во оперативна евиденција, било констатирано дека за него има активна мерка АПСИ, набарање на Оделенијето за потраги, за сторено кривично дело за грозување на безбедноста на воздушниот сообраќај по член 303 став 2 од Кривичниот законик. Тој бил приведен и предаден на полициски службеници за понатамошна постапка. По приведувањето, тој дал исказ во полициска станица, бил пуштен дома и му била наложена мерка да биде во секој момент достапен за истражните органи. Во инцидентот во контролата за летање учествувала група од 8 луѓе, меѓу кои Беким Назири, кој неофицијално возможил сите да упаднат во објектот. 39-годишниот БП наводно е нападнат поради поддршката кон синдикалниот лидер Тасевски поради нелегалните вработувања во МНФ.